Договорот со Бехтел и ЕНКА за изградбата на коридорите 8 и 10 е криминал поголем отколку оној во транзицијата кога се одвиваше приватизацијата, изјави денес Христијан Мицковски. Еве, ние отворивме најмалку десетина дилеми изминатиов период, кои што се поврзани со овој договор, за кои што сметаме дека се криминални и дека се историски криминални. Дури јас би рекол дека според влијанието кое што го имаат овие проблематични делови од договорот се поголем криминал од времето на транзицијата, кога практично десетици, би рекол, стотици илјади наши сограѓани останаа без работа. Според Мицковски, СДСМ секогаш прави штетни сделки за граѓаните и државата. Кога СДСМ, дали во тоа време водечки или малцински партнер како што е сега, секогаш губи Македонија. Се менуваат знамиња, се менуваат имиња, се отвараат, се затвараат устави, се краде државата транзиција, ваков тип на договори. Ова мора да го знае јавноста. Мицковски уште еднаш повика на граѓанска свест и точна процена за што станува збор, напоменувајќи дека сите криминални чекори идната влада на ВМРО-ДПМНЕ сигурно ќе ги казни.